Здраво, јас сум Горан Пандев, со задоволство ја прифаќам вашата кампања Седи дома, организирана од спортскиот портал sportski.mk. За да го победиме овој вирус, најдобро е да седиме дома. За доброто на нас, нашите фамилии, нашите пријатели, седи дома. Здраво на сите, јас сум Стефан Ристовски. Сакам да се приклучам на оваа кампања Седи дома, која започна спортскиот портал sportski.mk. Сигурно се надмине овој вирус, најдобро решение на сите да се седи дома. Поздрав до сите. Здраво на сите, јас сум Боба Николов, сакам да се приклучам во кампањата Седи дома, организирана од спортскиот портал sportski.mk, така да останете сите дома и заедно да го победиме овој вирус. Здраво на сите, јас сум Илија Несторовски и јас се приклучувам во кампањата Седи дома, организирана од sportski.mk. Најдобрата тактика за да се победи овој вирус е да станеме дома. Stay home! Здраво на сите, јас сум Енис Барди. Со задоволство ја прифаќам вашата кампања Седи дома, што го организира порталот sportski.mk. Седете дома, пазете себе, пазете ваши фамилии и дај Боже. На сите, јас сум Столе Димитријски и се приклучувам на кампањата Седи дома од sportski.mk. Ви препорачам на сите да седете дома и да го победиме заедно вирусот Седи дома. Здраво на сите, јас сум Александар Трајковски, сакам да се приклучам на кампањата Седи дома, која организира спортскиот портал sportski.mk. Сакам да ни препорачам на сите граѓани да останат дома и само така може побрзо да победиме оваа ситуација. Поздрав! Здраво на сите, јас сум Владко Стојановски и со задоволство ја прифаќам кампањата Седи дома, организирано од спортскиот портал sportski.mk и ви препорачувам на сите да останете дома, да го зачувате вашето здравје и здравјето на вашите најблиски. Поздрав сите, јас сум Наташа Андонова и се приклучувам на кампањата организирана од sportski.mk Седи дома. Луѓе, седете дома, чувајте се за ваше добро и за тие околу вас. Само така можеме што побрзо да опоминеме ова зло. Поздрав!